за преживување во Прилеп не е тешко само за мене, него е тешко за сите прилепчани кои се на работ на екзистенцијата слично како мене. Може би има и покритични, ама мислам дека јас сум една од тие поредките, затоа што моите починаа пред едно 15-тина години и јас останав сама. Преживувам со социјална помош благодарение на оваа власт од 1200 денари месечно, кои што се чукаат по гради и кажуваат дека на социјалците му е супер, зголемена и социјална и се што арнама забораваат да кажат дека и цените на животниот трошок што се воопшто се енормно покачени спрема она што ја покачија социјалната помош. Па моја честитка би сакала да му поздравам, да ги поздравам сите ни барем едно година ден вака да живеат и да преживуваат па да видат како е. Тоа што е тешко, мислам, прво не можеш сметките да ги подмириш, а камоли да можеш да живееш. А имав една немила случка со директорот на комуналното предпријатие, кој што неколку пати ми пречеше суд, она, за насуд едноставно, да одам за извршител. И кога отидов со чекчето, што го имав од социјалната помош, да му кажам дека јас тие пари не можам да преживувам, а не па сметки за джубре кои што не можам ни да го фрлам, затоа што го немам. Тој ми рече дека по-добро би ми било или да одам подвоз да се фрлам, или да се обесам, затоа што него му требале луѓе кои што ќе ги плаќаат сметките. Јас само му кажав дека имав човечко достоинство, човечка доблест, и мислам дека личам на човек, за да појдам да му го кажам се тоа нешто, и мојата порака до него беше многу повеќе него че го личи на тоа нешто, или подвоз, или на беслука. Така да можете да сватите самите сега од ова искажаново, колко е тешко да се социјален случај. Единствено, комшиите и тие кои што на некој начин се близки, другари или пријатели, кој како ќе ми дај, дали гардероба, дали без разлика шо, и не се стравам, мислам, од сето тоа нешто, затоа што мислам го имам своето достоинство, својата чест, која што никој до сега ми ја нема сгазено и нема да дозволам и понатаму да биде сгазено. А едноставно, смешно е тоа што се случува во социјални грижи во Прилеп, доколку поидиш и побараш еднократна помош, треба да бидиш партиски член на владеачката гарнитура за да добиеш еднократна помош или повеќе. Јас, жал, не сум, него добивам ни то. Колку години вака живеете? Последните 15 години откако починаа моите, а не сум вработена откако имам завршено средно образование. Тоа се 33 години на бирото за вработување чекам работа. Дали некој сте барале работа? Постојано, постојано. Одбивањето е на културен начин. Докај што сум тропнала, ме прашуваат прво име и презиме, години, дали си мажена, не, нема проблем, дајте ни телефон, че ви се јавиме, па јас уште чекам некој да ми се јави.